Да, добро утро. Уште еднаш можеби е разрма поради тоа што се обзани начинот на кој што припишуваат средношколците. Дали тоа прв пат се случува или сега имавме можност сите да видиме на кој начин тоа се одвива во текот на полагањето на државната матура. Разговараме со Лука Павикевиќ ова утро. Добро утро. Добро утро и вам. Дали прв пат се случува вакво групно припишување? Не мислам дека ова прв пат се случува. Да видиме прв пат. Мислам дека, да, на вистина, прв пат е... Јас се сметам дека всушност во таа група од каде што се обзнанија сликите на препишување, всушност дека некои новинари влегле во таа група на некој начин или некој ги доставил фотографиите до новинарите, па тие можеле да објават. За фактот дека всушност ова не се случува првпат, говорат и изјавите на надлежните кои што ги имавме во текот на изминатите неколку години, дека треба да се смени начинот на кој што се организира и се полага државната матура. Што треба да се промени? Затоа што имаше некои предлози изминатиот период, но никако остана само како предлози. Краткорочно, секако треба да се работи на зголемување на ригорозноста на полагањето и на ефективно спроведување на казните, бидејќи правилниците, инструкциите на тестот самите говора дека препишувањето е забрането, има јасни забрани и санкции и за тестаторите, и за тестираните, за учениците во овој процес. Тие апсолутно е дека треба да се спроведуваат. Таму мислам дека нема што да се спори. Друга мерка која што исто така би била позитивна и бодела во оваа насока е всушност да се државната матура да се полага во големи училишни простори, како што се спортските сали, читалните, половите, каде што сите ученици ќе бидат во една просторија, наместо како што се полага сега во мали училни. Добро, Лука, и да се земат телефоните веројатно пред да се влезе во просторот кај што ќе се полага. Да, секако, секако. Тој момент само остана како еден голем прашалник и околу целиот овој процес на припишување се припишувало секогаш и во наше време. Јас бев прва генерација која што полагаше државна матура, но тоа никогаш не било преку Viber групи или преку телефон. Како може да се дозволи телефон да се внесе? Тука е вината и на тестаторот. Ајде за двете страни малку да зборуваме. Сегашната политика е која ќе се влегува во училницата, телефоните да се остават на една маса, на една клупа. Меѓутоа, исто така се случува и некој што сака да препишува, со себе да земе два или повеќе телефони, па едниот да го предаде, а другите да ги користи за резерва. Тоа значи дека никој не проверува. Додека го употребува резервниот телефон, тестаторот е тука што треба да види. Значи не може и без тестаторот да увиди дека некој употребува телефон. Може би добро правило би било да се забрани целосно внесување на телефони во училницата или во просторијата каде што ќе се полага државната матура и телефоните тој ден да бидат оставени дома. Или другата ета страна малку на приказнава, ајде малку за тоа дека имавте еден напорен период во кој што бевте во преговори како да се полага државната матура. Па издействувавте прифатливи услови. Вие бевте оној кој што ги водеше преговорите. И од друга страна, па средношколците велат, немавме доволно време да се подготвиме. Вистина ли, немаше на крајот од денот и доволно време да се подготват? Ова се вторите преговори кои што сум ги водел и третите преговори во кои што учествував околу државната матура, така што материјалот ми е прилично познат. Е сега, оваа година, како сојуз, бевме на став дека не треба да се скратува од испитниот материјал, бидејќи тој веќе беше доволно скратен. Понатаму нели објаснувавме дека има наместо три екстерни, еден интерен предмет, да бидат два екстерни и со два интерни. Ние се фокусиравме на некои индиректни олеснувања, како на пример бодовите при упис на факултет, соодветноста на испитот и датумот. Бидејќи барањето датумот да не биде поместен, не беше прифатено. Од страна на Министерството беше понудено скратување на обемноста на испитниот материјал. На 27 мај увидовме дека материјалот беше на вистина скратен и затоа сметам дека тој притисок, дека не се имало доволно време да се подготви, не е издржан. Отвара ли ова едно друго прашање, Лука, познавајќи ги добро работите и во нашиот образовен систем, дека може би недоволно се посветува внимание на тоа децата да се образуваат, дека може би имаме еден необразован кадар,
за начинот на кој што ќе притисокот за кој што треба да се запишат на факултетите и воопшто притисокот за кој што треба и во средно да се запишат. Една плејада на влијание од страна, но можем ли да извадиме еден заклучок? Еве телеграфски да набројме. Краткорочно, мора матурата да се полага во големи простори, спортски сали, колови или читаоми. Податаму под број 2, мора подитно да се усвои новата концепција за државна матура, каде што сите испити ќе бидат екстерни. Веќе генерацијата во средното образование, која што беше афектирана од пандемијата, не е во образовен процес, не е во средното образование, и те како може да се размислува за оваа генерација сега што ќе биде прва година, да полага според новата концепција за државна матура. Долгорочно, проблемот е во начинот на упис во високообразовните институции, во уписот на факултети, но и во уписот на средните училишта. Притисокот што го има средношколците? Моменталниот модел на упис ги бара само оценките од свидетелствата и оценките од државната матура. Од тие оценки понатаму се вадат просеци, според тие просеци се добиваат поени. Како мислиш дека треба да биде? Сушност, притисокот е оследново. Ако индивидуален случај не препише, а сите други во другите градови или во другите училишта препишуваат, кога ќе дојде моментот на упис, тој што не препишал, ќе има пониска оценка и нема да може да се запише на факултет, а тие што го прекршиле и законот и моралот и совеста и се, ќе може да се запишат, бидејќи повторно се гледаат само поените, само академскиот дел, наместо еден холистички пристап што бара дали ученикот бил вклучен во наставни активности, каков карактер има, дали има некои академски постигнувања надвор од училиштето и така натаму и така натаму. Значи, долгорочно мора да се промени моделот на упис во средните училишта и моделот на упис во високообразовните институции. Наместо сувопарно пресметување на просеци и поени, треба да се работи на еден холистички пристап каде што ќе бидат сите квалитети земени предвид. И за крај, третата долгорочна мерка е проширување на скалата на оценување. И студијата на ОЕЦД за нашиот образовен систем кажува дека скалата од 1 до 5 е претесна, соодветно да се прикажат различните степени на знаење и вештини кои што ги имаат учениците. Кога ќе го смениме моделот на упис, ќе се тргне тој притисок сите да ги имаат сите петки, а кога ќе ја прошириме скалата, дали тоа од 1 до 7, од 1 до 9, од 1 до 12, не е толку важно, ќе имаме една градација на знаење и ќе имаме една диференцијација, односно ќе разликуваме по квалитетна петка од под неквалитетна петка, еве така условно да се изразам. Лука, благодарам. Ова бара едно системско решавање во образованието кое што се надевам дека ќе се случува во наредниот период, со оглед на тоа дека вашиот мандат заврши, влегувате веќе во академската фила, академските години пред вас, нека ви е солесно. Благодарам. Да, се надевам дека ќе се видиме и во нареден период и на друга тема. Секако.